овие градоначалници кои што по втор пат, нели, трчаат во своите општини, дека неминомно ќе бидат победници, особено од редот на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи направија многу, премногу се грижат за своите граѓани и мислам дека следните 4 години ќе биде навистина уште еден предизвик да сето она што го ветиле и во првиот дел од нивниот мандат, меѓутоа и сега со вториот, да комплетно го дадат својот максимум, да ги реализираат сите проекти. Во оние средини кај што за прв пат имаме, нели, некој што е кандидиран за градоначалник, мислам дека средината ги препознава овие луѓе. Тоа го покажуваат анкетите, нивниот рейтинг, нивното присуство помеѓу сите граѓани и ќе биде секако предизвикувачки за нив да успеат, нели, уште во првиот круг буквално да направат добар резултат и да победат во овие општини. Градот Скопје, мора да го напоменам, е битка која што сметам дека Орце Георгиевски како кандидат, кој што ја трансформираше Кисела Вода во една навистина прекрасна општина, прекрасни мала и сето она што го направи за самата општина, покажа дека човекот е борец и знае како да се грижи за своите сограѓани и е вистински човек за позицијата за која што е кандидиран. И сметаме дека по сите анкети дека уште во првиот круг дека Орце ќе биде победник и веднаш, како што вети тој, во првите 72 часа ќе направи трансформација на дел од Скопје.